Возач на мотор АПН и тракторист се судриле вчера на крстосница во селото Блатец Виничко. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил 46-годишниот моторџија, кој по окажаната лекарска помош е препретен на лекување на скопски клиники. Мотоциклистите се ризична категорија на учесници во сообраќајот. Само овој месец во Кочанско се случија неколку сообраќајки со потешко повредени мотоциклисти. Надлежните апелираат на внимателност и носење на заштитна опрема за намалување на последиците. Да бидат внимателни и одговорни во сообраќајот, да внимаваат на правилата и ограничување на брзината и да користат кациги и останата заштитна опрема. Исто така апелираме и до другите учесници во сообраќајот да внимаваат на мотоциклистите, бидејќи се работи за една голема ранлива категорија, и да ги почитуваат како рамноправни учесници во сообраќајот. Минатата недела 17-годишен мотоциклист во Кочани со нерегистриран мотор удри во возило на улица. Се здоби со тешки телесни повреди и заврши на клиника во Скопје. Во две одделни сообраќајни незгоди во Кочанско и селото Чифлик со сериозни повреди се здобија 84 и 74-годишен мотоциклист. Првиот беше удрен од возач, вториот соборен од моторот АПН на крстосница од непознат возач кој побегнал од местото на несреќата. И двајцата по укажаната лекарска помош во Кочанската болница итно се транспортирани во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје.